Здраво, како си? И ти благодарам за одведеното време и што денес си моја гостинка. Добар ден, Надица, добар ден на сите ваши гледачи. Многу ми е драго што еве после 3-4 години повторно сум со тебе во емисија. Одлично се чувствувам и се надевам дека ќе имаме убаво попладне. Така. И сега, Милена, зад себе имаш премногу успеси, награди. Како пишаниот збор се најде на твојата патека? Научив да читам уште во предшколска возраст, а од кога научив да пишувам и поезија. Така. Значи, целиот тој период, веќе во основното образование, конкурирав на многу конкурси, главно прозни конкурси, добивав награди, веќе во средно образование. Подготвив една поетска збирка, се запишав на факултет, на постдипломски, на докторски студии, така целиот овој мој животен пат, книжевноста е составен дел од. Така. И сега сакам да ти честитам уште еднаш за добената награда за стихозбирката Запирка. Ја доби наградата Бели мугри и знам дека ти е една од престижните награди во твојот живот. Какво беше чувството? Дали се надеваше и ако може уште еднаш на нашите гледачи да ја кажеме кога ќе биде промоцијата? Како што кажав и во вашиот прилог, значи искрено не се надевав на награда затоа што ја поднесов апликацијата последниот ден, се беше некако под шифра. Збирката Запирка е готова некаде од јули месец 2020 година и со истата збирка прво конкурирав на конкурсот за наградата Анте во перо. Таму збирката од некои 70 на ракописи влезе во 5 најдобри, меѓутоа не беше наградена. Сепак и таа комисија беше навистина еминентна и соодветна и сметав дека така подготвената стихозбирка може да се аплицира и на овој конкурс, како што јавноста информирана, се беше под шифра. Во жири комисијата беа професор доктор Васил Тоциновски, Славчо Ковиловски и Јованка Христова. Инаку тоа е конкурс што го распишува Домот на културата Кочо Рацин во Скопје во рамки на манифестацијата Денови по повод раѓањето на Кочо Рацин. Ете, оваа стихозбирка го доби тоа престижно признание или награда Бели мугри. Промоцијата се е предвидена, односно живи здрави ќе се реализира на 22 декември оваа година, тоа е вторник во 13 часот во просториите на Домот на културата Кочо Рацин во Скопје. Јас со нетрпение очекувам стихозбирката. Сега, ќе може да ми кажеш која е тематиката и зашто станува збор во таа стихозбирка? Стихозбирката е составена од 5 циклуса, но вистина мислам дека разбирлива за секого. Како поминуваат годините, така метафорички малку поедноставно се изразувам, со цел реципиенти да биде поширока целна публика. Станува збор за едно запирање или повторно со раѓањето на моите деца, повторно раѓање на една жена. Така. Дали достига своја емоција, своите чувства си ги запишала на лист хартија? Сум запишувала на лист хартија во некое поминато време, да речеме пред една деценија, пред 10 години, меѓутоа веќе со работните обврски, со подинамичниот живот, се што пишувам, запишувам на телефон, кога зборуваме за стихови. Така што нели во телефон има дел за забелешки, може да се запише. Меѓутоа, она што е стручна литература, она што бара поголема посветеност, сето тоа нормално го работам главно на компјутер и секако тука е литературата што ја користам со мене. Од каде ја црпиш инспирацијата? Која е она порека кој што сакаш да им дадеш на твоите читатели? Инспирацијата нормално ја црпам од сето она што е околу мене, од љубовта, од семејството, од децата, од сите оние прекрасни луѓе со кои што соработувам, од сите пријатели. И пораката што ја упатувам е дека никогаш не треба да се откажуваат и секогаш треба да го прават она што го сакаат, односно својата енергија да ја насочуваат креативно или да ја насочуваат кон сето она што ги исполнува, дали тоа е култура, уметност, спорт или слично. Така, може да го вратиме времето наназад, за да се присетиме на твоите студентски денови, како помина некој спомен кој што ти останал врежан во сеќавање? Па студентските денови ги поминав на катедрата за македонска книжевност и јужнословенски книжевности, катедрата за македонски јазик и јужнословенски јазици на Филолошкиот факултет во Скопје. Можем да издвојам повеќе убави работи, секако тоа беа надградбите во однос на литературата, во однос на јазикот, во однос на јужнословенските јазици и литератури, дружење со одлични колеги, прекрасни колеги, пријателства што и ден денес траат. Можем да го издвојам гостувањето тогаш на Милнички вечери на поезијата во Бугарија како студент поет во делегација составена од еминентни поетски имиња од Македонија, како на пример Гане Тодоровски, Паскал Гилевски и други. Можем да го издвојам Еразмус, студирањето, односно студиската посета во Турција во рамки на студентските денови и секако
мојот тогашен работен ангажман во македонската телевизија во образовната програма. Одлично, еве преубави спомени кои што знам дека секојаш ќе се сеќаваш на нив. Сега, автор на повеќе монографски публикации, уредник и рецензент на над 90 публикувани стручни, научни, уметнички трудови, какво е чувството? Дали се пак станува за некоја напорна работа? Знаеме нели дека тука искажување на некоја емоција од секојдневието. Сепак си нели и сопруга и мајка, дали се това знае да ти дојде некојаш напорно? Кога се работи со задоволство, ништо не е напорно, значи пред се треба една добра организација на денот, подршка од семејството и најблиските и мислам дека се успева. Друга формула за сега не познавам, можеби постои. Задоволство е да се работат вакви монографски публикации. Навистина, сето она што го работам со многу посветеност, со многу љубов, сакам целото свое знаење да им го пренесам и на студентите, и на учениците со кои работам. Така и во оваа 2020 година имав доста вакви ангажмани со оглед на тоа дека поради пандемијата не се бараше физичко присуство за креирање на вакви дела и тука доколку дозволете би сакала да издвојам неколку. Значи тука е македонската традиција преку призмата на полемиката, мој научен труд кој што е наменет за моите студенти. Тука го имате и вие со вас. Исто така би ја издвоила и публикацијата Женскиот здивни стих во хронологијата на Штип, каде што се јавувам како уредник и приредувач, заедно со останатите приредувачки Наташа Лазарева и Сонја Манева. Тоа е издание на Штипската библиотека. Понатаму еден многу драг труд ми е трудот на авторката Наташа Лазарева, овековечување на митровденските средби на доктори на науки во рамки на 18 години. Таму се јавувам како иден творец, уредник и приредувач и секако се надевам дека и стихозбирката Запирка ќе биде готова и ќе се отпечати, инаку другиве публикации се поддржани од Министерството за култура на Република Север. Така, освен овие прекрасни книги кои што досега си ги имаш напишано, имаш и многу голем број на награди. Која награда ти е најзначајна? Која би издвоила? Знам дека секоја има свој впечаток, своја емоција и свој спомен, но една која што ти е најзначајна? Како што кажавте, има многу награди и дипломи, меѓутоа така сум ги доживувала убаво своевремено. Сите си стојат во некој класор, медалите, пехарите исто така си стојат на посебни места. Еве, бидејќи е последна и е во чест на Кочо Рацин, би ја издвоила ова Бели мугри, затоа и последна. Така. Милена, како се одвиваа семинарите надвор од нашава држава? Семинарите си се одвиваат на тој начин што секој си ги пренесува своите знања компетентно, секој ги пренесува своите трудови од таму каде што доаѓа. Може многу да се научи од нив, може да се презентира соодветно македонската литература, уметност и култура. Мислам дека тука би го издвоила моето предавање или учество во рамки на еден проект минатата година во Париз, Франција, во рамки на Институтот за јазици и наука, каде што се изучуваат 100 светски јазици, меѓу кои и македонскиот јазик. И ја имав таа чест и привилегија да одржам едно предавање пред тие студенти кои што не се македонци, меѓутоа го изучуваат македонскиот јазик и пред се е фасцинантен моментот дека тие се мотивирани, живеат во Париз, Франција, а се мотивирани да изучуваат македонски јазик. Дали постојат разлики во странство и кај нас во Македонија? Во која смисла? Па околу тие семинари, кон пишаниот збор, како се одвиваат таму работите? Разлики не би рекла дека постојат во таа смисла, затоа што и тука луѓето многу се трудат да реализираат семинари, конференции, предавања, да пишуваат. Она што е предност кога се оди во странство, кога се предава во странство, кога се учествува на такви конференции, пред се искуството и, како што кажав, новите знања. Така. И сега, вие сте исто така и раководител на Академијата Еурат. Кажете ми кои се вашите замисли, кон што се водите, целите кои што сакате да ги постигнете? Академија Еурат главно беше насочена кон фолклорната дејност, меѓутоа има повеќе школи во рамки на Академијата, школа за етнокореологија, школа за книжевност, школа за музички инструменти, школа за ликовна уметност. Некаде до крајот на 2019 година, значи додека да се случи сето ова во 2020, како што кажав, во рамки на фолклорната дејност игрорците се представуваа во многу земји во светот, добиваа многу награди, тука би ги спомнала во 2019 учествата на фестивали во Романија, во Полска,
во Турција, Бугарија, Србија, Хрватска, значи на многу места. Меѓутоа во 2020 година почнавме да се насочуваме кон онлайн, одржување на онлайн семинари, кон одржување на еден убав есенски камп, сега во периодот на месеците октомври и ноември, есенски камп на отворено. Имавме таму 55 учесника, инаку во самата академија имаме 100 членови, кои што се произнесуваат или се истакнуваат за она за што се талентирани. Главно работиме со талентирани и со надарени деца кои што ги вклучуваме во вакви проекти. Ете, оние членови што се дел од книжевно-креативниот центар, постојано даваат идеи, заедно ги реализираме, така се раѓаат и проектите, значи на еден начин ги учиме да станат и самите лидери, самите да работат на проектни активности и тие беа дел вклучени во компјутерската обработка и во природувачката асистенција на претходно споменатите публикации. Се надевам дека 2021 година ќе ни донесе и почесто физичко присуство да можеме да направиме и успешни меѓународни представувања. Ете така, сакав и тоа да ве прашам, како се во вас сите за онлайн настава, колку знае да биде напорно? Па факт е дека бара многу повеќе енергија со оглед на тоа. Така, со оглед на тоа дека онлайн наставата јас ја реализирам со моите студенти, станува збор главно за зрели личности кои што сакаат да научат и благодарение на современата технологија, многу изданија, многу публикации, многу број на литература имаме во електронска форма, дигитализирана и се трудиме на тој начин да го надоместиме сето она што не ни го возможува физичкото присуство. Така. Сега, вие сте и предавач и представувач на македонската литература, а што мислите, дали ние знаеме да ја цениме нашата македонска литература? Мислам дека знаеме да ја цениме, како што кажав и претходно, се јавија многу луѓе кои што творат, многу луѓе кои што читаат, многу луѓе кои што се активираат на полето на литературата. Одамна имав прочитано дека во Исланд секој трети или секој четврт жител има издадено книга. И ценам дека и ги поддржувам сите оние што читаат и сите оние што пишуваат. Зошто? Затоа што на некој начин својата енергија ја трансформираат соодветно. Еве баш во овие услови луѓето читаат многу белетристика. Јас не читам белетристика затоа што читам стручна литература, трудови што веќе треба да се објават, меѓутоа многу се радувам што луѓето во мојот круг, па и поширок круг читаат книги. Се радувам затоа што се раѓаат се повеќе книжевни манифестации во Македонија, што се повеќе тие книжевни манифестации стануваат традиционални. Оти не е поентата да почнете нешто, а да не се продолжи, туку поентата е работите да имаат континуитет. Така, сега кога веќе ги спомнуваме книгите, некоја добра книга која што можеш да ја упатиш на нашиве гледачи, вака, знаеме дека живееме во едно стресно време, па еве за миг лошите денови да се заборават и да се отргнат тие лоши мисли, која книга би ја препорачала? Па би ја препорачала Запирка кога ќе излезе. Надам дека ќе имаат можност да ја со нетрпение ја очекувам. Да, и верувам дека ќе ја прочитаат во еден здив. Би им препорачала да читаат сето она што го творат македонските автори. Препорачувам македонска литература затоа што имаме една млада генерација на македонски поети и прозаисти што пишуваат книги. Сето она што го нудат издавачките куќи е преведено. Тука многу помагаат во ова време многу помагаат Facebook групите за размена на книги, книгохоличари и слично. Имаме таква група и на нашево подрачје за Штип, така што таму се даваат одлични препораки, одлични рецензии, одлични совети и критики. Јас би го препорачала Венко Андоновски со Вештица и Михаил Булгаков со Мајсторот и Маргарита. Ти благодарам. Надвор од работата ја оставаме на страна. Каква е Милена во приватниот живот и кои работи те исполнуваат? Во приватниот живот сум сопруга и мајка на 2 сина, со прекрасен круг на пријатели. Ми исполнува моето семејство, ми исполнува се што е поврзано со литература, се што е поврзано со уметност, се што е поврзано со книги да речам. Да. И секако се што е поврзано со моите деца. А колку те промени мајчинството? Многу. Навистина ме промени многу. Оваа запирка е наменета за моите синови, како што кажав, станува збор за едно повторно раѓање или за едно запирање или преродување на жената од кога ќе ги роди своите деца. Ме фасцинира тој момент кога
во текот на бременоста во женското тело се наоѓаат 2 срца и сето тоа навистина е еден убав почеток. Едно преубаво чувство, кој што секогаш се памти. Дали веруваш во карма? Верувам во Бог, а Бог е љубов. Така. Милена, ја сакам да ти се заблагодарам за одвоеното време. Навистина ми беше огромна чест што присуствуваш во мојата емисија и што вака ексклузивно ја навуваме и промоцијата на стихозбирката Запирка. Знаеш дека секогаш ќе имаш нашава подршка. Ти посакувам се најдобро исполнување на сите твои цели и замисли и како што кажав, ја очекуваме стихозбирката и се надевам дека уште еднаш вака убаво ќе помоабитиме со стихозбирката во рака. Навистина ми беше пријатно, Надица, пријатно попладне со тебе. Искрено ти благодарам на интересот за Запирка и воопшто за целата оваа книжевност и дејност што ја реализиравме во текот на 2020 година. Ти посакувам многу успешни емисии и секако вашата екипа ќе биде присутна на промоцијата. Ти благодарам уште еднаш за убавите зборови.